Политичката криза што повеќе од две години трае во Македонија, негативно влијае на сите аспекти од општественото живеење, но сепак, државата функционира нормално, истакна премиерот Емил Димитриев во интервју за Сител. Димитриев потенцира дека иако по изборите нема формирано нова влада, државниот апарат постојано и непречено ги извршува сите своји обврски, а постоечката влада ја спроведува и зацртаната агенда за меѓународно претставување на земјата. Тоа ќе продолжи сѐ додека парламентот не одлучи поинаку, односно не се изгласа нова влада, вели Димитриев во интервјуто. Тоа е наша обврска, ние имаме одговорност кон граѓаните за сите секојдневни потреби да ги сервисираме, значи мора да функционираат болниците, училиштата, да ги реализираме проектите кои што граѓаните ги чекаат и се неопходни, така да, доколку продолжи ваквата состојба, оваа влада ќе функционира и ќе ги сервисира своите обврски редовно кон граѓаните кои што, нели, очекуваат такво нешто од нас. Во продолжение од интервјуто, премиерот Димитриев стави акцент на работењето на СИО, институција која во изминатиот период стана центар за политичките превирања. Како што истакна Димитриев, при неговото формирање, СИО добило поддршка од сите политички партии и за неговото работење државата издвојува околу 4 милиони евра годишно, со што се прават двојни стандарди околу висината на платите. Но и покрај сѐ, таа институција самата си го погазила кредибилитетот. Во сите негови постапки и процеси што ги води, СИО јасно се ставило на страната на една политичка партија, со што сосема ги разочарало очекувањата на граѓаните, вели Димитриев во интервјуто. Специјалното јавно обвинителство стана сега главен екзекутор на опозицијата кон сите структури кои што не мислат така. Дали е тоа политичка партија, дали е медиум, дали се поединци и така натаму. Значи, мора да реагираме кога оваа институција ќе ги надмине рамките на професионалноста и она што се нарекува, нели, владеење на правото. Апсолутно не постои една оправдана причина да се продолжи мандатот на оваа институција, особено имајќи во предвид досегашното работење, бидејќи се покрена обвиненија против поединци и луѓе и интенцијата е да се покрене обвинение кон една цела политичка партија, односно партијата ВМРО-ДПМНЕ, се покренуваат обвиненија кон медиуми, што значи директно вршење притисок на слободата на медиумите. Во однос на масовните протести на иницијативата за заедничка Македонија, во чии рамки стотина илјади луѓе низ цела Македонија излегуваат на улица за да го искажат своето незадоволство против наметнувањето на тиранската платформа како услов за формирање влада, Димитриев изјави дека тоа мора сериозно да се земе предвид. Масовното незадоволство на толкава маса народ никој не смее да го игнорира, смета Димитриев, и барањата што се истакнуваат за време на протестите треба да бидат слушнати од политичките чинители, вели тој. Платформата која што беше креирана во Тирана не беше дел од темите кои што беа, нели, првенствено сервирани пред граѓаните за да се придобие нивната поддршка. Единствена солуција за излез од оваа политичка криза е одржување на нови предвремени парламентарни избори со максимално отворање на сите прашања кои што сега во еден, како да кажам, прикриен или полуотворен начин се дебатираат, бидејќи за овие прашања единствен легитимитет, единствен фактор кој што може да се изјаснува се граѓаните на Република Македонија. И покрај сите овие предизвици со кои што се соочува Македонија во изминатиот период, Димитриев искажа оптимизам дека главните играчи на политичката сцена ќе изнајдат сила и мудрост да најдат скоро решение за кризата, со што и државата ќе може да се врати на колосек на нормално функционирање.